ќе има висококатници на паркингот спроти Холидин. Градоначалникот на Обштина Центар тврди дека идејата за зградината алокација е стара 50 години, но нема да дозволи градба по вкус на инвеститорот. Откако МГ Фешен и обновители на МПЦ купија од државата дополнителни 9000 метри квадратни, се погласни се најавите дека наскоро ќе се појави инвеститор кој ќе достави план за градба до Обштината. Наша задача, посебно и со тој план, ќе биде скрос намалување на висини и што е можно правење повеќе на зелена површина. Сакам само јавноста да знае дека планот, односно тоа што е нацртано, тој е во 2012. И во 2002 се 100 катници, па потоа и во времето на Кензо Танге која планирал, таму е испланирано да има некој вид на блокови. На сите три парцели во Ново Мало 2, според постојниот детален урбанистички план од 2012, може да се градат 60 катници, без ниту еден квадрат зеленило. Во каква замка паднале локалната и градската власт говорат пропишаните карактеристики за оваа локација. Генерален урбанистички план предвидува 1250 жители или 347 семејства и 25 метри квадратни зеленило за жител. Детален урбанистички план од 2012 дозволува три парцели по три објекти од 4,20 или 60 ката или вкупно 252 ката. За сега парцелите ги купуваат и укрупнуваат две фирми. Од пред еден месец бизнис дуото МГ Фешен на Зоран Антик и обновители на МПЦ се стекнаа со дополнителни 9000 метри квадратни државно земиште за 2,8 милиони евра од транспорт и врски. Сумата ја уплатила фирмата на Антик, изедначувајќи се со вложениот имот на Лешочкиот манастир, кој што го отстапил на обновители фирма во собственост на МПЦ, очекувајќи станови и деловен простор доколку се изградат згради.